почитувани претставници на медиумите, почитувани сограѓани. Општинската организација на СДСМ Струмица изразува огромна загриженост и вознемиреност поради расипничкото трошење на парите на граѓаните од страна на владата на ВМРО-ДПМНЕ, кое секојдневно се зголемува, и апелира да се престане веднаш со истото. Имајќи ја во предвид лошата економска состојба во државата, крајно безобразна е најновата одлука на ВМРО-ДПМНЕ да се постават нови десетини споменици во Скопје и две нови жални врби, иако една од претходно поставените три, кои ги чинеа граѓаните околу 250.000 евра, се исуши. Од 2008 година, Министерството за култура само на Општина Центар и има префрлено преку 66 милиони евра. Тоа е она исто министерство кое веќе 6 години не може да го реставрира стариот Струмички театар. Господа од власта, досега за споменици, огради, фасади, врби, восочни фигури имате потрошено околу 500 милиони евра, додека инвестициите во инфраструктура и патишта се невидливи. Аман, престанете со ова лудило. За споредба, граѓаните на Општина Струмица секојдневно гледаат и чувствуваат како се развива и разубавува нивната Струмица. Новиот градски плоштад Гоце Делчев, кој е изграден на две нивоа на вкупна површина од околу 25.000 метри квадратни, од кое под нивото на плоштадот е изградена модерна сообраќајница со целосна сигнализација, со соодветни влезно-излезни отвори за моторни возила и пешаци, и реконструкцијата на Струмичкото корзо чини многу помалку од поставените лавови во Скопје. Гасификација на Струмица. Проект кој значи заштеда на енергија и намалување на трошоците за скапите нафтени деривати, истовремено и проект кој допринесува за економски развој на Струмица, зголемување на конкурентноста на струмичкото стопанство, отворање на нови фабрики и нови работни места, чини многу помалку од споменикот на Филип во Скопје. Инвестициите во 145.000 метри асфалтен пат во градот и населените места, во тампонирани 132.000 метри квадратни полски патишта, во 84.000 метри нови поплочени тротоари, во водоводна мрежа од 172.000 метри во градот и населените места, се инвестиции кои им го олеснуваат секојдневието на нашите граѓани, а чинат многу помалку од фасадите или оградите на мостовите во Скопје. Господа од власта, Социјалдемократскиот сојуз инвестира во инфраструктура, во енергетски структури, инвестира во проекти од суштинско значење за граѓаните, проекти од кои имаат корист овие и идните генерации. Ја користиме оваа прилика да ги повикаме пратениците на ВМРО-ДПМНЕ од Струмица да се потрудат да го спречат ова лудило на расипничко трошење на владата, трошење кое ги премина сите граници, да почнат да мислат малку и на живите луѓе. Ви благодарам.